Дискусијата ќе се води како и до сега на сите нивоа, со оглед на тоа дека се работи за исклучително важно прашање за иднината на државата. Ова е едно од тие прашања кои што се значени за иднината и на сегашните и на идните генерации на наши граѓани. Нашите граѓани сакаат и заслужуваат да живеат во Европската унија. Меѓутоа да живеат во Европска унија како македонци, како албанци, како турци, како власи, како срби и како сите други граѓани на оваа држава во Република Северна Македонија, земја членка на Европска унија. А не да живеат во Европска унија со пасоши на туѓи држави, во туѓи држави кои што се членки на Европската унија. И затоа дента кога ќе станеме членка на Европската унија, сите заедно ќе ги собереме сите пасоши кои што нашите граѓани ги зеле со цел да работат и да живеат во Европска унија и ќе им ги вратиме на земјите од кои што се земени со оглед на тоа дека веќе нема да им бидат потребни со цел остварување на нивните економски интереси. Жена му натаче со бугарски пасош да ти била. Како? Жена му натаче, бе, българка обаче, не чувте вие тоа? А таче? А ти, бе, таче, каков бе имаш? Бугарски или косовски? За градоначалничката на Скопје исто извади е дека е со бугарски пасош до душа. Така, о нешто ке тужеше за клевета, ама ништо, си поќуте од како ја избра за градоначалник. Абе, да бе прашам нешто. Да се стане битна фаца овде, ти треба бугарски пасош или се лажам, а? Не, стварно бе, дај бе кажете отворено бе во јавност да знаеме шо сме ние само со македонски пасош и шо сме, а? Како гледате на нас што неаме друг пасош освен македонски? Не гледате ко да сме глупи, така? Или неснаодливи? Ко да сме демоде? Маме то ваше распродадено говнари едни. Мислите, бугарите ве сака што сте такви никакви. Само ве користат против својот народ. Глупаци едни. И дај вие од сите партии сами тебе излезете во јавност еднаш. Покажете си ги бугарските пасоши. Откажете се јавно од нив ако сакате да бидете на власт или да се борите за власт. Ако не се откажете, што е легитимно, ама тогаш надвор од политиката. Никој од вас не смее да ја води македонската политика. Дали сме јасни? Па доста беше бе. Овие со бугова, со бугарски бе пасоши бе стана гротеска. Уста бе гаѓам. Со пукам. Мала, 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 група педери, овде кој во градани. Мама, мама.